Ние веќе произведуваме. Сега во моментот работиме во Браунфилд. Браунфилдот е лоциран во пораничните простори на фабриката Раде Кончар. Браунфилд за сите оние за кои што не е познат терминот, означува постоечки објект кој што е прилагоден на потребите на бизнисот. Во моментот имаме 110 вработени во сите сектори. Работиме на валидација, веќе работиме со 5 функционални валидирани линии, започнато ни е комерцијалното производство. Со тоа што ни треба многу повеќе простор. Таму каде што сме сега не е доволно, ова ќе биде нова и модерна фабрика. И планирано е да имаме во првата фаза која што сега ја градиме, да имаме 40 линии да донесеме. Вкупниот број на вработени треба да стаса меѓу 770 и 1000 вработени.